Образованието и науката претставуваат темели за иднината на нашиот јазик, истакна министерката за образование Јаневска на отворањето на летната школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Охрид. За подобрување и унапредување на македонскиот јазик се стипендираат студенти, се мотивира творење, отворени се и седум лекторати. Министерството прави напори за подобрување и за унапредување на јазикот со тоа што стипендира додипломски, постдипломски, докторски студии, мотивира творење на македонски јазик со разни конкурси за учениците. Успеавме да отвориме седум лекторати кои беа на некој начин занемарени, но сега на наше најголемо задоволство со заеднички сили и тоа го направивме. Зголемен е интересот за отварање на нови лекторати на странски универзитети каде се изучува македонскиот јазик. Имаме 12 лекторати на странски универзитети каде што се изучува македонскиот јазик, што е навистина значаен успех. Тоа се три нови лекторати. Повторно се возобнови после 15 години лекторатот во Неапол. Отворивме нов лекторат пред 2 години во Тирана и сега отвараме во Нитра. Така што имаме голем број на лица на странски универзитети. За нас е тоа посебно значајно, кои што сака да го изучуваат странскиот јазик. Секоја година, последните 3 години, отвораме нов лекторат. Тоа е навистина голем подем, голем оптимизам за македонистиката и веднаш има интерес, верувајте, најмалку по 20, 30 е група, така што, а во перспектива тие може да прераснат во катедри. Но имаме и центри за македонистика, кои што со децении, можеби пола век и повеќе работат, имаат катедри. На летната школа учествуваат 60 македонисти, слависти, балканолози, филолози, културолози и преведувачи од 17 земји. Нина Аритоновска, Сител телевизија.